Повелете, братучед. Почитувани дами и господа, ви го представувам човекот од иднината. Да. Господинот братучед. Тогаш треба 26-та да ја нарача. Кој да ја нарача, да ја нарача. Нарача ја. Молим те, нарача ја по карго нека дојд. 26-та епизода овде да ми се дојд, ние дури ја правиме 25-та. Да, ние дури ја правиме 25-та. Епизодица. Човекот Никола Силјановски цртичка братучед, кој истовремено е и братучед. И себе си братучед и на други. И на другите. А, дали Ко се спремам преска си викам 25, пошто е уба бројка, голема бројка, замисли да оиш. О, 25 најуба. За да им докажеш дома ти на твоиве. 25 и во години е уба и во сантими. Бирај. Тоаш не си ваков, еј, тоаш како го викаат вака демек со на едно, тоаш вака ти е 25 на 25. Л, ама на квадрат. Ова ќе си го замислиме. Ле, ле, ле. И си викам да му докажеш на некого дека 25 е големо, да земеш 25 леба, да ти имат пуштено, а вие сте четворочлено семејство. Или да 25 кила. Да. Што правиш бе со овие демек? Гледаш дека е многу. Овие ми се за денеска. Денеска, за сабајле. Да, кај живееш кај војска, на да, пример. Да моите Глупо беше, знам. Одиме понатаму. Ова за сочувство го зеде, вака кој ќе стресиме глупост. Да. Одма да запалиш прим како се прави. Турни. Вака е. Ајде. Еј. Еј. Ете го. Леле, тажно колку е. Не се ни гледат. Ова на макс е или на минимум, како сега е? Сега е на нула. Еј, обратно. Абе. Види тажно колку е. Ова смешка кој ќе имат неуба вака за сочувство. Готово. Леле, колку јако. Ќе се наполниме со реквизити. Сега гледај да футниш смешка за да го користиме. Да дотрошиме плинот. Па да. После Мак Петрол да муам, јас да му викам. Немој сега пресмешен да си ми вечерва. Да е така, поозбилно малце. Како ти успеа да го достигнеш тој левел на братучед? Ем себе си, ем на другите. Медитација. Зашо обично, на пример, обичниот граѓанин знае да е братучед, но Општо. на други лица, не Да. себе си. Знаеш како? А ти себе си на други. Сега ќе Тоа ти не ми е кажам. јасно. Знаеш кој степен на медитација го постигнав? Застанав ондека на На кружно, но? Не, на туристичка, на туристичка. Добро. Кој ќе те поминит кола. Силно и кој ќе те мавнит ветро, само фух, кој ќе напади. Одма кој ќе осетиш екто дизел што ти значи. Екто дизел. И што си рече во тој миг на просветление? Тоа е што не си викам, тоа е што се сплотвам, тоа сам да, тоа е степен не, за камион веќе подскоква мало, она левитирам. Левитираш, те креват. И че ама немаат камиони толку често. И сега ќе имам негде Битола онаму. На Таму имаат магистралата. камиони. Кај тунело. Кај тунело. Кој ќе ме мавни, кој ќе се вратам дома пешки, нема се вратам јас. Братуче, со левитирање, преку Ридо и планини да одам. Седум. Леле, Доктор Стрендж, братучет. Фиксно. О, бо, бо, бо. Јако ми е одма, ако не го имам то посведочено. Одма ми е јако. Братучет. Ако ќе сум изнервиран, трактор ќе поминем, заш полека, така, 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 така. Добро, види. И дамава седната на оние браници од страна. И Дали се си имаш сукнава, возено во животов на трактор, Да. така на браник? Да. Кој ќе те фрлит на Кој ќе сецни ти кој, уп, кој ќе Еј, направи. кој вака, так, так, кој ќе направи, кој ќе расшалтат. Еј, братучет, море, свака час можам да речам на овие господи или господици, тука не навлегвиме, тука си имат кој да си навлегвит. Што се возет редовно на трактор, На трактор. на она, на браникон. Да, да. Зато треба, брат, минимум да си црн појас во Во набраник. бубрезите. Во бубрезите, да. Да. Јас ќе речев во набраник возење, ама ти поубо го кажа. Тие, во бубрези. Тие што се возат на одстрана овие. Прво треба да добијат бенефициран стаж за сета И мака субвенција внатре. За колк вештачки, Два. после известно за време. Двата, да. И речи го и после да и речеш, на пример, да ми позакопаш сам некој патлижанче, кој ќе го распука тука. О. Кој ќе го грабни со една мотика, со еден дикел. Кој ќе му влезе. В слабина Коле. то јачано е, брат. Ти дур донесеш пиво, то То готово. Два пати свртено, обрнато, накичма. То знаеш овдека во полојнава е до таа мера ојачано, наеднаш да се свртит, торнадо ќе предизвика тука, тука, сред село. Таја се врти, тебе те боли. Да, За да не например, викаш. да ја речиш, не знам, например, како би и рекол, например, Милка, И таа. Па така не се вика тоа, ја. Сите што се возат на црвен трактор ИМТ 39, 38, 39, 38 Милка да се према вика. 39. 38 второ полугодие. Да, да. Милка. Милка. Милке, душо. Да. Срцево ми гори, џанам, тракторов ми ори. Леле, молим те, намерно. Леле, не пали тоа, пусто колку беше. Tonight is a night of bad jokes. И, ама дувни го сега. Сочувство. Чекај да си замислам. Никогаш повеќе. Леле. Абе, ми се штедиш нешто, само мене ме оставаш вакви катастрофични. Јас плинско носам зад мене цело. Шо плинско, Да. брат? Само мене ме оставаш овдека да штракам од овие, што се не, Аха. што се за подтезга смешки, бе, рециклирани. А, на боцка ги сега да пишат, братучет, пак не ме насмеа. Е, што се јас Набоцкај што ги ги. набоцкнувам? Вака два ќе земам Море за најповеќе следниот те љубат, зато, гледај, ми го зеде шоуто, ми го зеде. Да. Јас го Нитро зедов. Цвај го правиме двајца, ама јас го зедов. Ја, да. Интересен пристап има Јас, тоа. како се викат, го викнав братучедов за демек друштво, демек, знаеш, да не сум сам в студио ко некое пукалце, да не ми е тажно, самено, депра во, Не во беше сам. животов. Сега ќе ти кажам дека не Да беше не сам. се свртам после Не. 40 години и да си речам, еле, Џабе, животот. не победви тоа. Знаеш зашо? Зашто глеав. Не беше сам. И ти коментирав, заклучно со сите. Ај сега да те видам што Ама ќе речеш, бе. Ама добро. Ама добро, Јас ама. ти кажувам за в студио, иначе не сме сами секако. Јас ти Не, правам не, не сме муабет ти. за Кој, дури ја чекам, кој следеше? А, боцни во статистика на ондека да братучет, како вика. Не, не, Дома да се вистина. нервирам, да Боско пишеше. Ама вака, ама вака да ми го земиш, да ми го земиш и канал ми зеде Да. и све ми зеде. Дојдов, видов, ютубирав. Ютубирав, колабирав. Дојдов, видов, ютубирав, слободно, послужи се. Секако, секако. Веќе ова ме бендиса. Чекај, дали е ова? У, мамути. Еј, нема плин, заш јас го потрошив со лоши шеги. Да. Да, овдека рециклира. Чекај малце да те прашам нешто. Малце. Дали ова, еј, Аха, виде, ама немој да се освртиш, ќе се запалиш. Па се распадна Еве, се види. овде. Леле, мајко. Да те прашам нешто. Слободно. Столов се распадна од возбуда, гледај го. А, Пукам браво. денеска. Не, не. Признаваш? Многу Со си. затвореничково? Признаваш? Келија број 22 иначе. Не сакав да ти речам, ама Да ми веќе. речиш. Јас, на пример, како што гледачите имет приметено. И очи, редовно. Да, значи, користам два-три дукса во епизодиве, зашто таков ми е стилот. Пошто не можам да се замарам, брат. А од друга страна и студиово си влечи, си повлеквит во зимски услови. Јас не сакам да се замарам, јас само ги облеквам. Значи, први весници на пролетта, знаеш кои се? Дека братучед и Коле капите ги истаја. Значи, потопло Не, е ги да се истаја за разбере. листоците. За листоците Четири веќе за листоци, јас ги одгледувам веќе години, години. Веќе сме во напредна фаза. Да. Сакав да те прашам, после за џемперчево ќе се навратим. Зошто на некого би му требело е ова, демек шо, вака кој ќе го направиш за подстол на некого, пример, вака, или Не. или не знам, граот не е доварен, па малце вака ќе го направам со Шест-седум зрна го ова, пофатит. за вака некако, зошто? Ај, објасни ми ти од машинска гледна Сега, точка. еве вака, на пример, за почеток, зимно време цапаш негде. Добро. Лупаш, воден во нозете никако. И сега ушево ти е ладно, друго во десната мисли симпатијата. Топло е, да речеме, така? Примеров И е сега? Ама че јас да си го запалам. Повели. Е, ај ќе го Извини. држам дури зборува. Е, и Ја на пример, ако потрошиш. сакаш мало да остоплиш или цигаре од овде да запалиш, уствари ова нема логика. Трети цигаре во тоа да е свиткано кај, ој довче. Не, сега гледај сега. Е. Преако. И немам конкретен одговор, само те пратам, ти балезгам да, вака да, да, колку те гледам дека светлово да не гори џабе. Пробвиш, пробвиш. А зошто, на пример, може да ми објасниш од сите возможни бои, значи, бои? Иначе имам конкретен пример да ти кажам зашто е ова. Кажи ми. Да, родителиве мои, Молим на те. пример, не, родителиве мои работат со со динамит. И ова му е за да го запали. Од далеку, вака. Родителиве мои, кои ќе ги изнервирам, ми стават тринитротротуол. Тротуол, аха, да. Кој што го измислил Алфред Нобел. И го пишале во Нобел. Е, па, според него и од што многу кеш направил, рекол: „Готово, ова е за неубо измислено, се користи, не е само за Нова година пив да направиш. Малце имат и друга намена.“ За измишлјотони. И рекол: „Сеа јас ќе направам сите научници.“ Да. Го текоја интернетов, кај е то направено некое роботче. Леле, абе, знаеш ка, ми иде вака да му направам на интернетчено. On, off и никој пат поќе. Робот имат направено, не знам компанијава како се викат, зборвит, односно можеш да имаш разговор со роботов и врз база на алгоритмов од твојов одговор или прашање, соодветно да ти одговори. Еден и викат, електраж беше фиксно, така, кажи ми шега, и сега таја во базава на податоци бара, добро, море луѓе, робот е. Ами Сири. Машина за перење можеш да земиш и да ѝ ставиш внатре уста и куќиште и истово да зборвит. Не мора да е од најубајне, не Викторија Сикрет, шо има над Викторија? Ламбада. Ламбада, од она спотот Алехандро, како ја викаш онаја? Амброзио. Амброзио застаната, можеш овде да и демек се смеет нешто. Ти поставам прашање во стилот на што да ѝ поставам? Е, на Амброзио, ако ѝ речиш кажи шега, не знам дали ќе успееме од прва. Но ќе почне да денсат скерсноци вака како шо одец, она. It's hard to work, a lot of preparation, world a lot of makeup and getting ready and waiting and also doing it. И следно клипче сега. Да, да, да. И сега пак може ти ќе кажи сега, не морам јас да бидам ограничен. Никој не ја викна да речи: „Ела една палачинка ми направиш овде со ајвар да ја намачкаме.“ Или после ѓомлезе да спружиш. А, за ѓомлезе, тоа знаеш колку Т500 треба да е тоа. Тоа е левел, ултра левел е да се изгори да направи Нобелова награда за ерор да ѝ пиши за праење на ѓомлезе на соларна на грбов нејзин солар да одржи вака, ко права македонка, на плеќи да речи две имам носено. И тоа јако ќе биде да направиме едно конкавно беше вглавното, конкавно вакво огледало и по пат на сончевата, значи, енергија, скарица ребра да направиме. Робосинтеза ќе се викат, пошто фотосинтеза е од зеленилава, така, ова е робосинтеза. Робосинтеза. Да, и тоа ќе се синтетизират неколку ребра така стаени на огледалово и ќе ги печиме цел ден на сонце. Знаеш како ќе одам да Природно, без масла таму, без она. Ќе одам ќе скокоткам овде вака да видам овие, речи го, PCB-ава дали имат сензор за PCB-ава, што се не можев да се плочкиве, плочки. Програмабил Бе, плочки се и оние в кујна, ама не се програмабилна контрол борд нешто, контрол борд, ете. Да видам дали имат сензор клаен овдека да се насмеат кој ќе ја боцнам, а како ќе ѝ речам. Или, ај, ова е многу гадно, небитно. Преубо е, кој ќе немат завршеток. Немаш се да кажеш, мислам, можеш да кажеш ако имаш Турет синдром и ќе речеш, а, документче имам, бате, глупа си, дебел си, ваков си, таков си. Као. А вака, кај мене останато уште некој откуцвито на дур не стигнам. Гледаш, јас немам таков синдром, пошто сам себе си си ја залепив, иначе ќе требеше на ближниот. Требеше? Ама не немам, немам. А, немаш? Немам таков синдром, така да. Што прават овие овде, бе? Овие ти ги донесе. Ама зошто? Заш јас ти реков да ги донесе. А, да си жив и здрав. Гледаш, овие се, што се овие? Опиши им на јавноста. Пластика со 0,01 дебелина и фарбано. Карти. А иначе мајсторски речено карби, да. Карби, карти. Карти. Карти, ќе му гледам сега, заш братучет не вервит во бајачки, а јас во последно време вервам. Јас знаеш во шо верувам? Вервам чисто за да смениме така нешто да е малце, да. Во мењач, ако е втора, е втора. Ако е рикверс, е рикверс. Осем ако не е поебан. А во бајачка... Во прва, во втора вервиш? Да. На прва. Многу си ми ограничен, тоа ќе ти кажам. Тоа го открив според првава карта. Таа е Поче отецот наш. Гледај, таа е крал баклава и само во профил гледат. Значи, види, не можеш да гледаш само на... Не гледат се. Ама само налево гледат, само онаму гледат, кон зајди сонцето, разбираш? Еве, да види ти јавноста. Еве, ќе ги поставам картиве вака, значи прва карта што ти се падна и то, јас не ги местев, ти Јас знаеш што мислам за ова? Знаеш што мислам за ова? Дек треба ти ја пеет некој Оче наш. Мислам сега во ситуацијава мене, кој што братуче да видиме што те. Како може бе, брат? Мртва сабота. Прво, не ми е јасно, да расчистиме некои работи. Ам поп не го викаш? Ама како му и тоа поп, ова само на поп не личит. Ам така го вика. Ова само на поп не личи. Кој ќе играш или нешто, викаш, ај, ова мене ми личит на извршител, мене ми личит ова, на пример. Прво не било, да, точно, лоша фризура, брк бетер. Види го. И само на една страна гледат и шо имат во ќошон, шо имат? Едно раче. Не. Значи, дај, само. Лапај си. Добро, тука може вака да треба да му е него за извршители. Може да се каже. Ако се измислит карта за извршители, вака ќе стои карта. Да. Штрекен. Не, во касичкава става. Да, и долу она слоганот ќе му биде или плати или идам. Пријави или ќе да се Молим те, еве ти, гледаш. Сакаш да ти кажам, јас значи, тоа шо кажви, тоа кажви дека си ограничен. Во животот гледаш само на една страна, значи на една страна не гледај. Разгледај околу себе. Е, да, awareness, awareness, build your awareness. Ама кај што сум ограничен, јас на пример на 50 сум ограничен. Неам удрено дете по соколана нигде. На 50 си ограничен затоа што животот го врвиш по еден исти пат, братуче. Еднонасочно мислиш. Исти пат го врвиш со ограничување 50. Смени ја трасата. Оди на булевар, булевар ти треба тебе. Не ти треба да медитирам. Не ти треба еднонасочна. Немој да стоиш додека камионите поминуваат. Вем, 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 покрај тебе. Оди, оди. Не е животот се само црно-бело, црно-бело. Не. Животот е нијанси. 50 нијанси сиво. Оди, нека те наплескат некој по задникот со камшик. Ќе видиш, ќе ти се сменат работи. О, бо, бо. Завчера? Не, значи, тоа е што сакам да ти кажам. Сега ќе ти поставувам прашање, но искрено ќе кажеш. Ќе ти гледам на карти. 110%. Спремни? Само да ти кажам нешто за ова. Ајде. Ојдов завчера во Кичево. Добро. По обврска. Сочувство. Сочувство. И по меморија, кај што требаше да стигнам кај човеков Не дека Кичево сочувство, дека завчера. Завчера. И возам јас со колава, по меморија од автобуската, еве, кичевчани ќе кажете одма, од автобуската десно по кружниот, скроз до крај и требаше да свртам лево, имате едно вака лево, јас свртив 180, мислејќи 180 и прво десно. Возам со колава низ некои сокаци, луѓево чудно ме гледаат. И знаеш што си помислив? Фамилијава одма дека ќе ми се зголеми. Ај што не изреагира никој со свирење. Ама мама дома остана безбедна. Тоа сакам да ти кажам. То мама, то тетка, то сестра, то браче, да. Ова шегава беше малку колку да штракнеш слободно. И Ето, мајка, и мајка се јавуваат, кај си, стоко, Кичево, пак во една насочна возиш? 2 километри има возено во една насочна. Не видов знак. Полека се вози, сокаци. И се некако луѓе чудно ме гледаат. Еве ти. Е, тоа сакам да ти речам. Не виде знак, заш само вака гледаше. Само на една страна гледаше. Викам, што ме гледа толку да ме познавет, реално не сум дотам. Не можеш така. Не сум. Не можеш така. Да го познавет Количево, стигнав таму во Кичево кај пријателов и му викам, и тој вика, абе, од овде, од кај дојде бе? Викам, од овде. А те гледам од улица, од Уличево излезе. Викам, па да. А влезе од онаму, од главниот булевар, да. Добро, вика, викам, во еднонасочна сум влезен, не е страшно, вика, уживај, странска кола е ова. Затоа никој ништо не ми рече. Ама фамилијава се ми ебаја. Ама покажа, покажа. По четворица и од совозачко да пцует по мајка. Ама барем рап пушти и отвори ги џамоите, демек да се знае дека газдава поминви. Збунат, море. Кој рап да го пуштам? Не смеш, море, брате. Зашо врте? Ама нигде знак нема, море. Абе ти колку и да си дезориентиран, не смеш да дозволиш да го покажеш тоа. Мораш, демек, намерно така правиш, треба да е филингот. Со такво однесување, знаеш што ќе се деси? На крајов од улицава пајак само ќе рече џандаров. Оп, ајде, ајде, ние од овдека ќе превземиме, оди ти, она, само ти да се сега. Само да се качиш. Само да се качиш. Лева или десна страна? Десна. Која е? Десна? Десна. Ајде. Одиме. Десна страна. Дали го прави? Двојка детелина, црна двојка детелина. Значи ме црна ова. Двојка. Ќе настинам? Што? Двојка. Ќе умрам. Двојка, тоа ти е, не, значи, Ќе се ти се шиднам. имат во последно време. Гледај колку професионално гледам. Ама како ги местиш, Двојка. молим те да треба да се Двојка. прекрстам пара да оставам нешто, сакаш? Не. После ќе го љублиш петрахилот. Значи, двојка, те очекуваат ситуација кај што за малку ќе избегнеш ексцес. Еве ја, кичевската. Киче, еве, пиши. Гледаш? Аха. Само ова не ти е детелина со четири листа, значи ова ти е поклон даено. За малку. Имаш негдека на несакање масло остаено. Дали на некоја скара кај што сте праеле до некој Кичево на возот. Манастир или до нешто, имаш и ради тоа ти е ова остаено како гратис. Иначе ќе ти го скапеја газот, еве, јас ќе ти покажам, ќе ти докажам, еве го ас, ас, ас. Гледај како се наместени. Значи ти имаат некој авторитет. Заборај да, Авторитет заборај да го имаш. кажеш апсолутен. Апсолутен авторитет. Ау, миле. Разбираш? Значи тој авторитет, аџамија, анасана. Са сабајле треба Света Тој. Атанасија дода масло да остам таму. Ќе ти го скапеше газот ако продолжиш така. Затоа немој, мораш во животов да се свестиш. Да не гледаш Кичево ќе го склапеше, фала ти, Албрим. Само на една страна. А што треба да одговарам јас? Или треба да Чекај пред суд, сега, пред честен уште суд? Две карти и ќе завршиме со ова сесија, нова ќе почнеме. Бе, ти делава ми ги Ова иста да ти море. е- Ви каков тастер, еј. Да, таста на камера. Ова ти Ќе ме е прашат кај имаш вртеност без Сега- жмига, бе. Ова ти е сега Кец, двојка и почетно. поп. Почетно ти е ова, лево или десно, бирај. Лево. Лево. Паника ми правиш, море. Немат паника, Лево или десно? Не паничи, еве ја. Седмица баклава. Тоа е убо. Во Турска на чаршија ќе појдиш. Многу уба баклава имат. Сакам да ти кажам. Додуша не е црвена, ама е баклава. Значи, што значи тоа седмица? Бројот седум за тебе, што значи? Ево, рандом те прашам. Пред 8 март еден ден. Тоа е најсрекниот ден. Најсрекниот ден Седми? е 7 и 8 март. 9 веќе март, тоа е жива депресија. Тоа е најтажниот ден Не, за кај нас секоја. не е, да знаеш. Јас дури сакам да покренам иницијатива да престаниме Е, тоа со сакам да ти речам. 8 март. Тоа сакам да ти речам. Заш му правиш лажни очекувања дека Да. мажите се до таја мера сега еманципирани, Романтични. романтични, што после тоа следниот ден веќе се враќаме, рачната се креват пак, се стават цигла под колце, колава не мрдат и продолжиш по старо. 7 и 8 март, знаеш што значи со толку нееманципирани батулци? Да ја фатит младава, да ја пукнит аркадата и ова да му рече што ми направи, е да, ама јас ќе те носам на шиење. Ау, Ме разбираш? Осигурана си на мое име. Да. Јас 8 март, знаеш дека немам купено на мојава 4 години ништо. Ова ќе поштове, сега и да ми вез ова ќе поштове. Па Четири, сега ќе виж зошто. 4 години и мојава си знаете. Зошто? Затоа што кога ќе однесам поклон во најрандом ден, тоа е ден кој, на пример, Среда. среда. Јас ќе одам, ќе ја купам нешто на мојава сакана, Утре е Тоа што ќе ми среда, текне. ако не ја купиш, пази се. Ама утре не е рандом ден. Рандом ден, знаеш што е овака на брчна карти, бе, рт, и таа ќе се погоди да речеш, еве среда. Добро. Лупам. Да. На пример, таа ќе рече нешто, еј, ова го сакам уз муавет, јас тоа ќе го запамтам и ако не е ќе толку влезит в загреана, катастар да, и ако е да. скапо, одма само ќе На 8 март ја викам, ти мене ќе ми купиш ствари. Затоа што јас цела година, не мора да е 8 март да толку припаѓаме во несвест. Ај, роден ден, окей. Иде роднини, не знам шо, не знам ваму. Мислам дека пред 2 години се деси на 7 март. Толку се искаравме, се заклавме. И сега јас на 8 март и одам, ама знаеш како Со ружа. Како, да, Во како, целофан како од оние Џес Нашанг да ојдов. Од бомбонјера некоја ретро целофан свитка на ружава Да. и среќен 8 март. Так. Не, вака. Да, да. Леле, еј. Абе, чудно ми е. Јас, на пример, а гледам, имат вајб, се фурет луѓе во демек, а, како, 8 март, После по Фејсбуци ќе почни тоа на тортијада, кифлијада. Фала што си ми во животот. Олимпијада. Па не знам, на Орце таму, еве, со колешките излеговме. Тоа за колешките е супер. Еден ден нек си излегвите. Собере, картичка се знаете од кај следи, нели, инвестицијава. Со попуст, со све, со сите шертои. Ќе се соберет и денот на жената. Абе, за мажот што правиме? А за Нема потреба, сите денови биле за мажот други. Така велет, не знам. Не се разбирам јас толку. Демек, многу се нервирам, ова, јас шо, ај сега за мене. Добро, други. Ај 8 март, ајде, Клара Цеткин, сите тие работи, Роза Луксембург и така натаму, во ред е се. Тие ги знаеш, тие двете што се во Марвел се, ама во другата сезона. Може да ми речеш што сакаш. Може да речеш во Житолеб дека работа Black Widow, Black Widow е според нив правена. Лико, не е битно, одиме понатаму. А добро, а Свети Валентин вака го поштоваш, на пример, или Свети Инженери сме двајцата, што да поштоваме? Валентин. Што да поштоваме? Свети денот на влюбените. Кој не бил влюбен, не знае. И оди купи глупи срциња, не знам шо. Плишано. Таја превозбудена милата сега цел ден ќе се средвит, ќе закажвит нокти, депилација, мепилација, трепки трајни од оние што треба да ги истетовират со она, како се викаше, пенкало, но со 3D пенкало. Пенкалце, да, и ги прават вака, фцунг, па после нежно со штемвење, со вакво. И текви со сите тракатанци и Па со оние чечиња на вака што се прави од тој ќе трчат, ќе купвит букети, мори мила мамо, мори не знам шо, ќе правит резервација, прво во кафичов. Едно сценарио, молим те. Не, прво во ресторано. А, ојот во ресторан, ја купвит, е купвит све таму тие поклони и му пишит бившата. Леле. Како те, и ту пред она се соблекве, леле, готово, сега ќе падни четворка, не четворка, него сега четири деца ќе направат вечерва. Еј, да напишит статус тој, еве се спремам за најубавиот ден, со љубовта моја, што ќе го прославам јас, И да му пишет убо да си и помениш, оваја, еј, да, сети се на мене. Баш лани супер си поминавме. Оу. Леле. Се намовнав. Она, Град ќе падне слика на тука. Хирошима и Нагасаки, само во црвена боја да биде. Тука ројот скакулци се вдал во моментот. Леле. Ако тука не те остај, не ти раскини, не те тужит и не те пријавит во моментот со порака, таја ќе запалит кола, ќе те однесит македонски брод и таму ќе те остаи. Тие што не славиме. Ќе и речиш, злато, шо е работава? Ништо, сакам да те изненадам нешто. Ама зошто дојдовме баш до овде, до македонски брод? Заш свршено е меѓу нас ѓубре едно. Бегам јас. И ќе го запали тристачот. Не, не вози таја. Форд К вози таја. Толку еуфорија, на пример, кај нас нема дома, што мене и некоја бивша ми пишет, мојава, знаеш што направи? А, Марина ти имат пишано. Опа. Не славиме. Ајде. Не славиме. Чекај да видиме колку лево или десно, колку бивши имаш имано. Десно, Да. Оваја црвенава, да видиме бројката на бивши, ќе кажеш точно или неточно. Точно. И или, абе, чекај прво да видиме. Ти ми рече искрено да одговорам. Не, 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 ако е точна бројкава на бивши, ако е точна бројкава, значи ќе ја задржам лиценцава. Ајде, на гледач ајде да види. цртичка Ај, море, бајач. сега ме држиш во она. А знаеш што е најако? Чекај бе, малце тензија. Знаеш што е најако? Јас стварно, ако бев бајач, веќе ќе знаев дали е точно или Да, да. не точно. И ќе знаеш колку купари треба Тоа е ти оставам. најглупо, море. Да влезеш кај бајач, да влезеш кај бајач и да ти И да му речеш име. Здраво, повелете, кој сте вие? Па нели ти си, брат, џедајот? Треба да знаеш кој сум, шо сум. Кога ќе дојдам? Кога ќе дојдам, зашто мака? Зошто? Аха. Кога ќе бегам, значи само што ќе влезам, треба да реши. Не, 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 значи само за првите две работи што ти треба ти кажам и морам да одам. Кисела вода ти фали? Да, и магнезиум поќе, ајде пријател. Значи, И масло ти фали во менјачот. Ако се погоди бројката овде точна, Аха. кај срцето мора. Гледај какви потези знам. Кај срцето мора. Да, верувам. Морам да макнам од овој од авторитетот. Да се сменит бројкава. Значи, гледај, нема везе, братучет. нема везе, значи, ако ја погодам бројкава, пулице вамо, ако ја погодам бројкава, се ќе Колку тензија не ми имат. Не море, братуче, значи, ако ја погодам, ќе ја задржам и лиценцата и све. Ако не, не. Океј, ево, да речиме, претпоставувам дека е петка лист. Ти изгледам на некој без лева хемисфера така. Дали е точна бројката на да запалиме одма клетва да ни да точна бројката на бивши, кажи ми, или не? Не. Ја изгубив лиценцата. Во другиот ред овде се. Али ти личам на некој без лева хемисфера. Со каква цел ми се обрати така? Зошто така ми го наруши принципот на гледање? Зошто? А море, брат, треба да учествуваш за да успеј триков. Не може ти со толка заинтересираност. Еј, знаеш зашто сакав да го пробам тоа? Знаеш, ако ми успееше и не приметеше, на толку очевидно, ќе умрев од смеење. Дупло повеќе од сега. Реално. Замисли нешто машински, вака, така, 3D принтање, инженери, само да речеш: „Господи, како ти успеа?“ Дај, кој ќе завршиме со подкастот, Чичкури, Стела, земи го Никола, завршивме ние, заш нема се врати сам. Точно, само ти не дозволи јас да завршам. Пет не се бивши, така? Не. Ама се пет плюс три. Осум? Не. Еј, не погодив. Нема да ја погодиш. Ќе тераме дур не погодам. Да, блекџек ќе играме ако сакаш. 24 бивши се. И после ќе правам комбинација. 5 плюс 3 минус 4. Да, плюс ти реков. 12. Еве ги. Еве ги. Готово. 9? Не бе, се откажувам. 10, 13. Се откажувам. Уште една четворка ти треба. Ме поби во ова. Во гатањево. Во гатањево. Ме поби. Порано можев на мајонез да гледам. Пример, мајонез земаш, мачкаш, правиш вака, она и ти гледам. Све ќе ти погодам. Коњ имаш овде. Имаш, за одење си негде. Не, прво имаш помалу мајонез во теглава, заш зеде. Прво то, второ, ќе видиме, зависи од судбината, од судбата. Ова што го носиш, ова блузиче, на пример, дали си свесен дека ти е несвесно? Дали си свесен дека ова ти е несвесно? Значи, ти се уште злосто, обратно му влегвам. Јас носам со ова шиберов, зашто сакам све да ми биде, многу сакам контрола. А, да. Шиберов, тоа е, разбираш? Или тепачка. Да, или сакам да го намалам притисокот. Ова несвесно во водовод може да те вработат. Спонзор ми се. Што работиш коле кој ти речете стендап и сабајле до 8 на шиберине во водовод пуштам. Регулирам, миксам на шиберине. Ракија и вода. Правам диџеј на шибери сум. Сакаш да ти измиксам топла, Да, ова ладна. Службено ми е. Да, топла, ладна, млака и така натаму. Да, тоа се тие моменти. Како, задоволен си од гледањево? Не, не да сум задоволен. Не си? Сум. Тоа ти викам. Добро, јас сум запрепастен, вознемирен сум. Кажи колку све ти погоди. Посебно со Попов, од ко почнавме. Не, оттаму тргна. Ај, не почнавме со Попов, пошто не е затоа, со К во ко почнавме. К. К. Заш К пиши. К. К. Зум продукција, Васко, молим те. К како казна или како шо? Како камен, на душа. А, камен, ама камен на душа или камен во џебот? Никогаш не се знае. Да. Тоа се тие моменти. Гледаш, мистериите ти се, нели, полесно тие во животот. Леле. Подруго. Кога ќе излеземе од овдека, а моја одма, што ти рече, што ти рече, ќе регистрираме на време или со казна ќе помине? Сега ќе ти погодам што ќе ти речи таја прво одма. А, ќе ме пријави. Џандар, ама депресивен. Види ли, види го каков е. Господе Боже, Ко да немат клецнато и да немат казна пишано. Џандар, овај изгледа работит на кружно, он дека регулират сообраќај кај пазарот. На кружно на што ќе регулираш? Кој побрзо да влезет, влезени се. Да, да, кружно е за сами да се регулират. Значи, вишок си. Е, затоа Тоа е овој кој да дојдеш на роден ден и да нема руска салата, поиќе само за тебе. Да. Или овој што слави роден ден да рече, не ми е денес, задутре ми е. Да, ама или ти да го земиш на роден денов последното кифле и да дојде газда да речи, извини само, маце, може кифлево и да е подприт масата, заш вака мрдала со кифлево твое. Знаеш што ме вознемирви, кој што спомна роден ден и поклон? Знам, поклони. Знам, ама поубо ти да кажеш, заш ќе си мислат стварно дека сум видовит. Не знам, ова може да го имам спомнато, леле, али гледаш, уште не се имам излечено, заш немат поминато. Поклонот во писмо. И си викам, мајката, имав една правосмукалка за земање, како во писмо, дали да ја измелиме прво, дали да ја исечкам вака на циркулар да ја влезам во ленти. Скенира ја и да во мејл прати му ја. Во мејл. Поклонот во писмо. Демек индиректно, саш нешто индиректно да ти кажам сега. Ај, кажи ми. Коле, ти си многу нервозен човек. О, индиректно кажвење? Ама Брат, молим те друг пат директно кажи ми. Вака индиректно ако Не си нервозен. Не. Не, вака се, ај, кој ќе се изнервираш нешто ти, Коле, еве индиректно ќе ти. Ти не мораш баш околу да се изнервираш, да трчаш околу зграда, да се издуваш за после нешто да кажеш. Многу си ми индиректен, братучет. Многу си ми индиректен. Ако сакаш ја ми речиш, Коле, многу си нервозен, треба да речиш, слушнав на она, на Facebook ми излезе една реклама, вервел или не, мислам, спокојно и да не вервиш во ред е. Ми излезе, не знам, некој препарат, бил праен од марихуана, убо било за нервите. О, бо, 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 а тоа е. Че, ајде да се пробам со нешто друго. Индиректно, братучет. А не, еј, многу си ми нервозен. Бо, индиректно. Сега ќе ти кажам, вака, значи, Коле, не знам дали знаеш, не знам, не знам, и нема да те осудам ако не знаеш. Значи, жолта боја асоцираат, на пример, во сообраќајов за жмигавец, али портокалево жолта боја. И тоа, на пример, имат уште една рачка, а таа рачката е направена од пластика. Карактеристика сега на пластика имаме. На се, не знам. Сега како те бенди си? Ептен, ова, ова беше треба до Сатурн да појдам за да откријам тајната. Само до Сатурн ако појдам или ако ја препрочитам алхемичарот ќе ми текне што ти беше поентата. Жолта боја во сообраќајот, Коле, е дека има жмигавец, жолто светло и не знам таму што рече. Жолта боја, на пример, во медицината е или дека имаш недоволно си хидратиран во мокрачата, или дека имаш, на пример, цироза, зависи од локацијата на жолто. Што не, па не е страшно, што ќе се напиеш вода жолтово ќе избега. Не сакам ништо со ова индиректно да ти кажам. Да? Ама во ред е. А, да, абе ти нешто ми матиш овдека. Што се, што е сега овдека? Што е? Кеце медицина за шприц, вака ќош имат. Џандар овдека треба со полиција да, не зад полиција ти е, зад маларична. Ондека е тројкава е бит работата, ова не знам што е. Три вакцини, три нитротолуол. Три. Три, ти за трето дете си планиран, ама како второ имаш излезено. А знаеш, затоа леле, ништо не погоди, море. Види кај ти стои за деца, заш не рече овде? Чекај сега, малце. А, демек три и ова уште ке, а, ојде, братуче, таа ќе родиш три задутре. Еве го. Вака, ако ги правиш. Дете не се прави на 3D принтер, братуче. Мислам, вака индиректно да ти кажам. Ти си планиран за трето дете. И тоа не го знам јас од картиве, туку го знам заш правев муабет со татко ти. Глупоќава ме оценивте. Не, ти си планиран Она трето да не ти е, бре, тебе. За не бе, трето дете, ама излезе како второ. И луѓе во рекле, ова второ, ако излезе вака, значи ич не се нафаќам на понатаму. Трето, без фасада ќе ти излези, бегај, не го прај. Бегај. Со братучет ова што ќе ти е доволно изненада ќе имаш во живото. Таман ќе биде. И то. Леле, майндфак ми направи со карти, еј. Убо ти беше или не убо? Не, не, преубо ми е. Добро. Како да ми е убо, море, гледај. Друг пат на рибја чорба ќе ти гледам, па ако сакаш. На кебап и вака ќе ги фрли, ми што ќе направи. Поштоваш рибја чорба или не поштоваш? Бендон или в пањца? не, не. Бендон. Многу. Да, која ти беше првата песна што ја заслуша така ко беше тинејџер? Не, не оди, не, не пи. Не мора да е од Рибја чорба, од таму, од кој што си поштоваш. Првата песна? Да. Че, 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 шо? Како е прашањето? Песна некоја што ти останало од ко си бил тинејџер, од младоста. Знам, ќе треба да ти одгатнам нешто многу длабоко. Е, па, затоа сме дојдени. Леле, леле. На прва. Имаше во недела, не знам дали се сеќаваш, неверојатни настани. Години има за тоа. Пред да има неверојатни настани, сигурен сум дека бев Имаше вести. многу мал. Не. Ова нема да го заборам, затоа што ваква траума, не знам ни зашто го кажувам ова, ама како било, ме праша. Добро. Адиемус, како му се викаше, Адиемус бе, во секоја трета реклама го имат. Адиемус? Да. Тоа е шо е средство за чистење синтелон? Не, за шофершајбни. Адиемус. Него, бендов, екипа, не знам шо е. И знаеш што значи за дете, јас денеска заш немам Турет синдром, гледај зошто. Значи, Абе, запнал се овој синдром. Давет, на пример, сценава е авион, патнички, се запали и некој човек кој да го спасвит пилотов и тука експлодират. Јас то мало дете вака го гледам, то ноќи не се спани. Каква бајачка да ми вика двојка имаш овдека, му каква двојка, не може дете во две недели око нема склопено, се мрдна. Чекај, море, јас те прашувам песна која ти е Ете ти Адиемус ти кажувам. Не ми е мене Рибља чорба нешто. Шо е тоа бе Адиемус? Абе ќе ти ја пуштам. Абе не, е сега ќе изгуглите и одма ќе им свани. Адиемус. Треба да ќе може да ти Спотот беше таков? Не, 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 песнава. Дали е некој женски вокал, Чекај, чекај, група? малце. Ова со авионов, шо имаше врска со Адиемус? Првата песна ме праша. Со Адиемусов шо имаше врска? Бендов се вика Адиемус, песнава. А ова со авионов во спотот од песнава се дешаваат? Не, не. Туку кај се дешаваат? Брат, луѓево веќе не знаат што да прават со себе, ни јас. На никој ништо не ни е јасно. Добро дојдовте, братучед, присуството негово е толку mindfucking. Мистичен си ми. Не, пак сега ќе објаснам. А име некој сконтан. Не сум крив сега. Мистичен си како прдеш во магла. О, Бог. Шест пати ќе запали. Значи, гледам јас на телевизија. Е, викам, програма некаква. Што се дешават? Паркиран авион, пак ќе почнем. Во позадина, песна, која што ми донесвит мене траума. Е, тоа е првата песна што некој пат ја запамтив. Значи, на некој филм, на нешто? Не, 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 абе, како најавна шпица, дали беше за нешто, низ магла ми, како низ прдеш, низ магла ми е сега. Добро, и? Е, и песнава што течеше, тоа беше првата песна, јас што имам некој пат запамтено. Од кај знаеш дека е Адиемус? Ја побарав после, години после ја побарав. Од ко ми помина ова, Траумата. Да. На, како се вика тоа на апликација на за барање? Шазам. Шазам. Ја, е, викам, ете од авионот од кај иде. Ја сони авиони навечер. Леле, deep shit, еј. Аха. Значи, зато ти не сакаш да леташ високо. А не, не сакам да летам високо од друга причина. Од која? Не чепкам на земја. Од која причина? На земја не чепкам. На 20 километри горе ќе ми рече некој, значи, вие сте супер безбедни, возачот е малку пијан, не е многу, ама ќе го истерат авионов како што треба. Едно жиче море да оди, вака да направи. Пуф. И ние одма сме во алманах. А чекај. Добро. А ти сметаш дека ако си на земјава си тотално безбеден? Не, ама ако ме отепат некој знак, барем знам дека е тука. Дали знаеш колку Ќе може посмртниве останки, не само џемперов да го најде. Знаеш дека постои податок дека, на пример, Авиони имат 100 бекапи? Дека луѓе имат погинато повеќе од соларна енергија отколку од електрична енергија? Обратно. Знаеш, не, не, точно така. Дека повеќе луѓе имат погинато од соларна енергија, отколку од удар од електрична енергија. Знаеш заш? Заш е ниска. Не, заш соларнава требит панелине на чатија ги наместиш. Левелот на кикс, знаеш колкав е? А за да те погоди електрична енергија, треба да стварно упорен да си. Прво, не само прстето да пикнеш, треба и ти да го лижниш. Значи, ти имат околност. Види, тоа е малку така пониска струја. Зборот ми беше дека. Види се. А, ајде. Зборот ми беше дека. Ти мислиш дека ако си на земјава си тотално безбеден, а ако леташ не. Да, бе, не викам јас дека сум безбеден. Саксија море ќе ти падне ти то со љубичици, со филодендрон, со нешто најмило што ти е. Да не ми е криво. Со алое вера да те, леле, тоа е иронија на животот. Со алое вера? Да, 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 алое вера. Алое, да ти една од најздравите билки на планетава, си поминвиш и од на трети паѓат рандом саксија, те погодвит в десна аркада и тука се одјавуваш. А да си појден мед да купиш. А ти со копачките од на фудбал вака и кога да пукне саксија, само ќе ги фрлиш копачките. Мед и прополис. Мед и прополис. А? Со млеч, да. Или, на пример, да одиш мед да ваѓаш и на шајка рѓосана да се боцнеш и да те скини тетанус. Пример. Тука. Леле, колку е неубо. Не, матицава да те касни тоа овдека и да направиш. Матицава. Да иде за да медов дојде само море, што се боцкате, што се чепкате, што ме каснавте. Најбезбедниот транспорт море го игнорираш ти на светов, е. Зато нема мрднеш. Абе, тоа се статистики сега. Зато во државава само вакви ко тебе се оста. Интелигентни сакам да кажам. Да, впрочем. Сега морам да те хейтам малце, ми го зеде шоуво. Занаетов, не само тоа, занаетов. Занаетов. Овдека ем ќе му гледаш, ем лиценцата ќе ја изгубиш. Шо е ова сега? Шо истаде? Деветка лист. Деветка, да, еве. Еве ти, деветка лист. И клуч 13. Шо треба сега шо треба да одговарам сега? Ми рече ќе одговараш. Ништо што да одговараш, ми ја покака лиценцава овдека, се откажвам, ќе си барам сега друга она хоби професија, ќе Во хоби. Ќе не знам, ќе менвам подковици пример или ќе Че, не знам. Каде? Уба идејава. Убо звучи. Каде? Кај ќе менвам подковици? Не, она педикир на кокошки, пошто валјда поќе кокошки имат кај нас него коњој и да ош, да викаш на кокошки, бе. Ова беше поетско. Вт, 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 вт. Сега јајцево кој ќе го неси розево да излегви. На маче да му направиш онакви, заш нели на мачки не му се со механизам. А, да, да, внатре. Да ги вади, да ги, как, што сакат да му прават на ноктиве. Разбираш? И кој ќе појат на педикир, да игре тоа, сол макарон, сол ферерон. Таман ова да му тргни тоа, фуп. Ајде, погоди ме. Само Ацо мој, мачиштено му е презлатно, е толку глупо. Да, мачиштено, презлатно. Да си ги пушти ноктиве дур што може, се има ја здрапано со нека мачка и рана му се имаше отворена овдека. Ова ти беше исто ко да речеш, имам еден проклет комшија преубав. Не, ба не сакав да избрзам сега со да го извреѓам, не, сакав деминутив да му дам малце. Се копат мајсторов, мјаукат, цвилит и не застанви. Застани, вика, море пријателе, овде треба да имат стоп негде нешто во. Мјау, мјау, мислиш го заклаја, готово. Алгоритамов му е ем болит, ем јачат. И тоа е најверојатно среќава моја, еве. Мачка кец. Мене единствен човек, мачка кец. Единствен човек мене што ќе ми се погоди. Седмица. Двојка. Единствен човек, еве, Окецов кажви, што ќе се погоди да имат онакво животинче дома, мислам да посака животинче да имаш и да ти излези компилација од лоши гени. Најлоши гени. Не, не лоши како лоши, него погрешни. Споени фазава со уземљењево. Споено вена, аорта и влакно со метил. Да. Диоптеров му е поврзан директно со опашкава. Ќе спусти опашкава, му паѓа диоптеров, нешто такво. Друго, чекај се за Ацо, што има. Ајде за Ацо да видиме за мачето што ќе се деси. Четири нозе имат, дали ги користи сите четири, не верувам. Знаеш како ој. Не, по една зема дневно, нејки да се трошит. О, бо, бо, бо. На четири нозе, на четири нозе и некако сакат овој. Заш инцестуидно е мачево и не е развиено во скелетов или да речам. Заш е инцестуидно, да. Не е развиено во скелетов. Да, апсолутно. Заш ако клецаше по комши, Тоаш ќе мораше прво од сабајле на вратило малце, да ојачат калциум да се напие. Да мјаукат за калциум. Да, вака не. Ај, бе. Од чоклецот по дома остеопорозата го искина. Шо ти е, маре? Инцестоидно е, маре. Девет животи досега имат потрошено. Од 14. Туку идет, ама му се, другар мој дојде со доберман. Доберман кој што може да изјајт фап. Ацо му ојт. И му вика, брат, молим те, не, олкав синџир, не можеше да го додржи. И му вика, за доберманов, возрасен, женка, убајна од куче. На Ацо, знаеш што може да му направи? Не знаев дека на добермани се возбудуваш. И му викат, абе, брат, нешто, вика, види, мачево, му викам, како да го фатам, мачка е. Заш куче, на пример, ќе го викнеш или ќе му речеш седи, и тоа ќе послушат во најмала рака. Да, да. Ти на мачка му речеш, да и речеш, застани таму, тоа е исто како да и речам јас сега на картава на седмица, биди осмица, ако сакаш да те земам дома. И вртеше околу Иначе не ми кучево. влегвиш во шпилов. О, бо, бо, бо. И вртит околу кучево, песов почнува веќе да здивуваат. Викат, абе, брат, ако ми се испушти дури муабетиме, стварно нема да остане ништо од мачево. И тоа беше, на Ти пример, си љубоморен на Ацо дека ти го зеде доберманот. Зашто? Да, сакав јас да му Ти, извам доберманчиња еве ти, на доберманов, сакав вервел ти еве во една мојава десетка да ја извам, да ја спарам, е. Лиценца или не, ама еве го, џандар лист. Не ме Тоа фати значи, вечерва, еј. тоа значи, драги мои сопатниче, дека ти му љубомориш на мачето зашто ти го зеде. Абе, потајно на добермани се палиш, а? Да, на црно. Вака кој ќе му направам се враќаш искрзано. скапнат од на работа. Цела недела си работел, пример петок нешто, ау, сите овие фориве, И мајава и да се рече, капиш, што ти фали? се капиш вака, све се тушираш, све ово оно, и само го отвораш вака постелава од Паркиран доберман. Од спалнава и вака да ти седит со подвезици, со нешто доберман и вака да ти прави. А мојава да лади. Како ќе изреагираш? Да, неверницава да Со ти калаш вика, да лади. Да лади ти да вика, зошто? Зошто? Оди освен галење да видам, туф, туф да направам на Абе. дверцата. Аха. Да, да, еве, јас тоа уште од 11 годишна возраст реков, доберман мора да имам. Еве ти срце ти се падна срце. Да. Еве ти. Едно и тоа единствено срце. И то доберманот, еве го, Арон ќе се викат. А, Луци се викат, ама мојме да го прекрстиме. Луци, ама Луци во чекоштина, ако го преведиш на Google, она, на чекоштински, тоа значи чекоштински Арон. Јазик, да. Јазик ќе извам во чекоштина и ќе имат, на пример, шест самогласки, шест самогласки и осум согласки и ќе пробаме нешто, еден збор да направиме со шест согласки. Не, молим те, очу е влюбен во доберманов, не знајт веќе. Трема ме фати. Не знајт веќе, јас мислам Кај е дека сега доберманов? Не, Дали е време, ладно? Време е да се Шепини некој заврши дали миролюбиво оваа 25-та епизода. Која што ја снимив со човекот прво, кој што сакаше да ми го укради тоа шоу. Утајом тајно. Второ, човекот кој што иднината е мистерија. Ни јас како искусен гледач, цртичка, бајач, овдека не можев да одгатнам што ќе му се деси на брачи. Тоа е загреота, иначе, да знаеш. Братучет. И трето, човекот кој што потајно сакал, ле, со кој се дружам. Си бегам, брат, јас, ти одјави, најави, како сакаш, не знам што ти кажам. Аха, ама затоа ми викат се мислам пудличе да земам. Жими се ќе му однесам пудлица за роден ден. Да викат, саш да ги дружиме, саш да ги спалиме. Саш на ветеринар да ги носиме заедно.